Северна Македонија, држава која некогаш беше еден од најпозитивните примери во регионот и меѓу најнапредните во овој процес, денес се соочува со застој поради недостаток на политичка храброст и државничка одговорност. Најновите истражувања јасно покажуваат силна проевропска ориентација на граѓаните, над 70% ја поддржуваат евроинтеграцијата. Посебно ги повикуваме пратениците од ЛЕП да го стават својот потпис на оваа иницијатива. Пред изборите, нивните водачи се обврзаа со личен потпис на заедничка изјава дека нема да бидат дел од влада која нема да го продолжи евроинтегративниот процес. По влегувањето во владата, побараа шест месеци време. Потоа поминаа уште шест месеци. Денес поминаа четири пати по шест месеци, а сѐ уште нема конкретен чекор. Затоа денес не бараме изјави, не бараме образложенија, бараме потпис. Повикуваме сите, ставете го вашиот потпис, деблокирајте го процесот, овозможете и на државата да оди напред. Затоа бараме 30 пратеници, а особено ги повикавме и пратениците од ВЛЕН, затоа што политичарите се врзуваат со граѓаните, договорот што го создаваат врз програмата и врз јавно искажаните ставови.